Суштината на правилното ставање на кондомат е во правилниот начин и таймингот. Течности се лачат пред и по ејакулацијата, па така совршениот тајминг би бил. Било кое време од како ќе ги собличете панталоните, но пред да дојдат голите гениталии во контакт. Истражете го кондомот пред да го употребите. Употребливиот кондом е затворен, без поминат рок на трајање. Нежно притиснете го врвот, оставајќи околу 3 см место за вашиот лавџес и навлечете го кондомот до крајот на пенисот. На крајот, ослободете се од воздушните балончиња. Најчесто тие предизвикуваат пукање на кондомот, а тоа никој не би го посакал. Сега ставете неколку капки лубрикант на надворешната страна на кондомот и вие сте подготвени. И за крај запомнете. Кондомот се употребува само еднаш, па затоа не рециклирајте и не прескокнувајте ниту еден од наведените чекори.